Predavanje na kuku načini. Na kuku načini, Luka. Zdravo, lukeri, lukerčinja, lukmeni, ovdje je Luk Zila i vodime se ušte jedan čas po... Matematika. Yes. Dobar den, dičinja. Dnes kak imamo matematika, čas po matematika za četvrto odelinje. Na tema broj rešavanje problem, nastavna sudržina na kuku načini. Jaz mislim, deka matematiката е засекав после оваа те учелница. Инако мислев дека воопшто не знам и дека не ме бидува, но како што поминувам од ден во ден, сваќам дека все повеќе и повеќе учам. Сите наставници се креативни и ни ја доближуваат и ни ја доловуваат математиката на тој начин да ја засакаме и да решаваме дома задачи веднаш, што ќе послушаме часот. Имаме тема. Првин вака, ќе се запознаеме со поимите матрица и равенство. Матрица. Ова е, драги ученици, матрица. Правоаголна или квадратна шема од броеви или точки во моментов се вика матрица. Овие подредени точки ја формираат матрицата и е составена од m по n елементи. Сакам да прашам, еве, Лина, дали може би знаеш матрицата зашто ни служи на нас? Па ни служи за собирање, одземање и множење, а за делење не ни служи. Точно, точно. Така. Матрицата ни служи, значи таа, хоризонталните низи се нарекуваат редици, вертикалните колони. Супер, колони. И над матрицата се извршуваат операциите, како што кажа Лина, собирање, одземање, по одредени ситуации множење, но никако не се извршува операцијата делење. А зошто не се извршува делење? Па сега ќе видиш. Еве, сега ќе видиме. Добро. Само први, може ли да кажеме за бројчаната матрица? Оваа матрица се вика бројна матрица, таа е вика за повисоките деленија, за средно деленије, за основно и така да ќе преминеме само колку приказ да видиме, ова е 3 по 3, меѓутоа решавањето за повисоките деленија. Ова се равенство, како што кажавме, со правоаголната матрица. Зошто ни служи множењето, а делењето никако. Рековме дека е n по n. Множењето е групирање на производи. Значи, исто, колку има во колона вертикално производи, треба да има n по n производи хоризонтално, со тоа што да бидат групирани во целина. Односно, 4 реда по 6 колони, или 6 реда по 4 колони. И знаеме дека 6 по 4 е еднакво на... 24. Исто така и 4 по 6 е еднакво на 24. Дори можеме, тоа е за множење користиме, за собирање. 4 плюс 4 плюс 4 се до долу, 6 реда е еднакво на 24. Или колоните, 6 плюс 6 плюс 6 задава 24. Не може да користиме за делење, бидејќи никако не можеме да поделиме со матрицата. Не можеме да ги делиме предметите за да ни остане точниот број на топчиња, односно на точки кои што ќе ни бидат. Делењето во конкретниот случај е напишано само како проверка на множењето. Секогаш кога множиме, правиме проверка на делење. Супер! Ова е равенство со квадратна матрица. Значи, m е еднакво на n, односно количината од левата страна треба да биде еднаква со количината од десната страна. Во моментов имаме точки од... А, бидејќи сите страни на квадратот се исти. Така? Точно. Затоа се нарекува и квадратна матрица. Моментално ова ни е од по 5 реда, 5 колони. И велиме дека 5 по 5, кога ќе ги изброиме точките, ќе добиеме 5 по 5. 25. Супер. 25. И кога ќе ги собираме? И по колони, и по колони, и по редови. Матрицата служи за дечињата кои што им оди малце потешко таблицата со множење и може да ги бројат точките и на тој начин ја го усвојуваат множењето. Значи да забележиме дека во квадратната матрица m е еднакво на n елементи. Значи колку елементи имаме од левата страна, толку имаме и од десната страна елементи. Еве ни пример, не мора да биде само со точки. Моментално јас имам направено со чунга-лунга, мастики, може со камчиња да се користи или со разни манипулативи. Вели, бројот 9 представи го како матрица. Како би го представиле бројот 9 како матрица? Не може така од овде. А, да. Не ни работи таблата. Не ни работи таблата? Не ни работи таблата. Денеска не може да... Денеска не ни работи таблата. А, добро, тогаш ќе биде 3 по 3, дека е еднакво на 9. И имаме 3 плюс 3 плюс 3. Можеме на лист да напишуваме, ако сега. Не е проблем. Добро,
ќе се снајдеме. Ќе се снајдеме, да. Еве лист ако сакате. Јас најдов лист. Добро, во ред. Маркерче. Е, сега само какво сакам да прашам, од прилика за каква матрица дечиња станува збор, кога имаме три елементи надолу, три елементи надесно, значи станува за квадратна матрица. Супер. И ќе запишеме тука 3 по 3 еднакво на 9, односно 3 плюс 3 плюс 3 е еднакво на 9. Супер. Ајде да го не знам дали никој ќе го... А, се гледа, добро. Се гледа, да. Одлично. Имаме насоки за домашна задача. Насоките за домашна задача во учебникот на страна 94 да се решат задачата број 1 и задачата број 2. Па многу малко, наставничка, јас многу повеќе задачи решавам за домашна. Добро, во една задача има по 5 примери. Не сум знаел. Леле, јас ти ешам сите. Значи, брзаш, прво треба да си ја видиш книгата и да видиш што се содржи домашната задача, па да видиш која е тежината на истата. Добро, така, Лина. Така, да. Е, сега имаме тука една матрица, вака можеме да направиме. Ова ни е матрица како пример како изгледа. За дечињата, кога сака да определат, например, за бројот 3 по 3, еве да кажеме, или 2 по 2 од поедноставното, да го добијат 2 по 2, да повториме дека е броен израз, значи 2 по 2 самото е броен израз. Што правиме? Два реда одиме хоризонтално, два реда вертикално. И кога ќе направиме квадрат, добиваме дека за тие што потешко им оди, додека уште не ја совладале таблицата со множење, ги броиме топчињата, тоа се еднакво на 4 топчиња. Cool. Сакаш да пробаш се? Може, може, може. Било yes. Кое, колку сакаш, само треба да има ист ред. Ајде, кажете ми некој пример, наставничка. Па за да можеме да го избориме, помала цифра земете од прилика. Ајде, да речеме... 4. 4? 4 по 4. 4 по 4, може. Добро. За да можат и дечињата да изберат. 4. 4 надолу. 4 надолу. Ги поврзуваме и додека да се научи таблицата со множење, најлесно се учи на овој начин. Еве го, сега ќе ги избрам. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, тоа се 8, 12, 16. Така, 4 по 4 еднакво на 16 и може да запишете 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4, дека еднакво на 16. Кул. Е, така. Тоа не е денешната тема за матрица. Ојлетам. Може би сака Линче уште некоја задача? Па не знам, еве. Ако имаме време? Лина може и потешки задачи да. Имаме време ако имаме време, ако часот не е само за матрица, имаме време, можеме да вежбам. И ќе повториме само дека равенството е исто. Лина, мислам дека треба да земеш уште потешка од ова. Да. Еве на пример. Да речеме со 7. Не знам, 6. Е, 7 земи го. 7 или ама да не сме да не комплицираме многу ако земаме 7. Да имаме време дечињата да погледнат на таблата како ги броиме и ги собираме. Може 7. Може. Може. Колку сега? 7 по 5 може. Така 7 по 5 е од овде вака ќе идеме тоа беше. А вака ќе направам 5 реда и 7 колони. Супер. Може така? Да. Одозгора повлекуваме. И ова е најлесниот начин за решавање задачи, собирање и одземање. Значи, ако имаме овде во редот 5, го множиме со 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, така. Колони. 7 колони. И броиме 5, и 5, 10, и 5, 15, 20, 25, 30, 35. Така. И го добиваме резултатот 35. А ако сакаме да го направиме во операцијата собирање, ќе биде редовите, ги собираме, значи 5 реда плюс 5 реда плюс 5 плюс 5 плюс 7 пати 5 плюс 2 4 5 плюс 5 еднакво на 35. Супер. Тоа е.
тоа е тоа, може и по обратен редослед. 7 пати 7 плюс 7 плюс 7, 5 пати да се напише. Так. Повторно ќе добиеме 35. Така. И наставничка, ние сепак треба после оваа матрица, значи откако ќе ги научиме вака да ги решаваме, да ги научиме на памет. Да, задолжително таблицата. Цела таблица множење мора да се научи на памет. Тоа веќе се договоривме на некој час со наставничката дека така, таблицата се учи најбаво на памет. Памет, добро. Значи ова ќе ни помогне да ја совладаме таблицата на памет. Да, ви благодарам за денешниот час, наставничке. Нема проблем, се гледаме накратко со наредниот час.